буквално можеш да ја видиш. Рентген на трудна кучка. Дали ви погодиле што е оваа фотографија? Не можеш така да менуваш јазик со мене секогаш, значи. Ова ми е толку језиво. Како изгледа кога ќе избричиш тигар. Сите семафори се волкави, нема шанс. Вака изгледа рингла без рингла. Што е ова? Што ма на овој? Снемува боја окото. Што е ова? Змеј ли ќе се роди? 11-ка. Многу извини што те прекинав. Нема проблем. Ти благодарам и тебе. Убав ден. Здраво на сите, добро дојдовте во слики што луѓето не смеат да ги видат. Слики што повеќето луѓе никогаш не ги виделе. Слики што најчесто за тие работи не знаеме како изгледаат. Слики што се сокриени од нас, слики што се забранети за нас, слики што едноставно не смееш да ги видиш. И денеска ќе ги видиш заедно со мене, затоа стави лайк на оваа видео и сабскрајбни се каналот. Одиме. Каква најава, и првата слика е леп, исечен леп, ама знаете ли што е финтата? Ова е леп што е исечен хоризонтално, а не вертикално како што секој леп секогаш е исечен. Овој леп е исечен вака. Прв пат гледам таков леп. Што гледаме тука? Гледате лево, гледате десно. Ова е слика што е направена кога во истата милисекунда се сменила сцената и не знам како така. Колку и да се смени ќе фати камерата, зар камерата лево фаќа поспоро, десно фаќа побрзо. Не знам што прави оваа мачка, што таа мачка пробува да ни го одземе вниманието, зашто станува тука збор. Инаку сите слики се вистински, не е ништо фотоманипулација, не е ништо фотошоп, не. Значи ова се вистински слики што постојат, што луѓето ги имаат направено. Сите. Не знам дали камерите работат вака, ама ете во милисекунда на огледалото покажува едно нешто, тука пред нас покажува друго нешто. Ова е тоа како изгледа кога со некого ќе се наелектризирате. Знаете кога некој ќе се допрете до некој ќе ве акне струја или било што кога ќе фатите некој предмет и ќе ве дрвне струја. Не знам дали ви се случува. Сакам да знам која е реакцијата, зошто тоа. Миро, кажи ми објаснување како е тоа кога ќе те дрвне струја, ама ќе те дрвне струја онака кога некој ќе допреш за рака или ќе те дрвне струја кога рандом предмет ќе допреш во собата. Зошто тоа се случува, како и зошто нас не удират струја или ние мислиме дека не удира струја? Што струја е таа? Кога велиме дека не дрмна струја, всушност зборуваме за електричен удар. Електричниот удар се случува кога нашето тело станува дел од електричен круг, односно кога струјата поминува низ нас. Причината за тоа може да биде разлика во електричен потенцијал меѓу два објекта што ги допираме. Например, ако со рака допреме жица што има електричен напон, а со нозете стоиме на земја, струјата ќе тече низ нашето тело кон земјата, затоа што земјата е како голем проводник со многу низок потенцијал. Во секојдневни услови, електричен удар може да се случи ако допреме оштетен кабел или некој електричен уред што не е добро за земја. Миро, собата, морам да те прекинам затоа што не ме разбираш. Слушај ме сега. Значи јас не зборам кога ќе дрвнам струја што е наелектризирана и ќе ме дрвне струја, туку зборам за тоа како рандом јас со некого дома ќе се допрам за рака и тоа ќе ме дрвне струја тогаш. Што ме дрвнува струја од човекот? Како човекот е наелектризиран за мене ако некој ме фати за рака да ме дрвне струја? Сега те разбирам. Тоа што го чувствуваш е статички електрицитет. Кога двајца луѓе се допираат, ако едниот има наталожено статички електрицитет, тој може да се ослободи во форма на мал електричен удар. Тоа не е вистински електричен удар од струја како од штекер, туку само мало празнење на електрицитет што се насобрал на површината на кожата. Затоа имаме чувство. А како се насобрал? Од што се насобрал тој електрицитет на мене, зашто јас цело време имам струја во мене? Од што ми се собира таа струја во мене? На кратко кажи ми, немам многу време. Статичкиот електрицитет се создава кога материјалите се тријат едни од други. Например, кога одиш по тепив или облека се трие од кожата, се пренесуваат електрони и се создава електричен полнеж. А Миро, тоа ли е тоа кога многу извини што те прекинам, значи многу извини. Ама дали е тоа кога го триеме балонот од глава и после ќе можеш да го ставиш на зид и тој нема да падне? Точно така. Кога триеме балон од косата, се создава статички електрицитет. Тоа прави балонот Се ми е јасно, Миро, фала ти, многу убав ден да си имаш. Нема проблем. Ти благодарам и тебе.
Убав ден. Луѓе, Мира од претходното видео изгледа скроз ми си имал правено, наскоро мора ново видео со Мира, затоа што очигледно гледате некако многу е фина сега. Иначе сликава што гледаме тука и зашто настор на целиот муабет е тоа како во таа милисекунда со телефон е фатена слика како овие двајца луѓе се наелектризираат. Визуелно гледаме како таа струја изгледа, значи буквално можеш да ја видиш. Ова буквално јас и предпоставувам многу од вас што гледате видео, ова никогаш не сте го виделе како може да како изгледа струјата кога за нешто ќе се пецнет. Што е ова? Ова ми личи како да е полу албино паун. Воопшто не знам ни дали постои албино паун, ама знам за албино верзии на многу други животни. И ова ми изгледа како половично да е... Ау, постои албино паун, како не постои, сум видел цел таков албино. Ај, многу се убави тие, ама ова изгледа најверојатно пола албино, пола обичен и изгледа преако. Како ова настанало? Ова се телетабиси без глави. Иначе не знам зошто, ама многу е забрането, било многу забрането да дојдеш до овие слики. Многу ги заштитувале. Не знам која е причината за тоа. Има многу еднакви теории на заговор позади телетабиси. Некогаш можеби сакам да снимам такво видео да разбиам некои си такви теми што ме интересираат. Пример, зошто телетабиси имаат толку теории на заговор позади себе. Многу било забрането воопшто да ги сликнеш вака и да ги видиш и тие се штителе, не знам како, и ова е една од ретките слики што можеш да ги видиш како изгледаат луѓето внатре во костимите. Не знам зашто тоа е било што посебно. Дали мисла дека така можеби се руши сонот на децата ако видат дека тоа не е вистински телетабис, туку дека е човек во него. Луѓе, ова е рентген на куче. Ова е рентген на трудно куче и можеме да ги видиме внатре кучињата колку можам да изберам, не знам, 1, 2, 3, 4, 5, 6 да гледам кутриња, ако не и 7. Рентген на трудна кучка. Ова се тигри што се бањаат. Не знам дали до сега сте виделе тигри што се бањаат вака заедно бести тајм. Што е ова? Како позади изгледа кај што дат куферите? Појма немам дали е тоа, нека ме попри некој ако знае што е сликава, мене ми личи ко да е тоа што после ова складирање на куферите ќе ги не знам. Можеби не е тоа, можеби нешто сосема друго, кажете ми. Округол облак. Волку совршено одвоен круг на облак немам видено. Кој знае што е ова, марсовци не напаѓа? Дали би погодиле што е оваа фотографија и колку време ќе ви треба да погодите што е оваа фотографија? Најверојатно брзо. Прво личи дека е некоја си семка, али ова е ставена јагода многу зумирано, дали со лупа преку лупа сликнато или со микроскоп, со не знам што, презумирана јагода. И зашто јадеме ние вакви семки? Како се тие толку големи? Да, не се големи, ова е буквално мало зрнце. Зашто има и стапче на нив? Нема да јадам више јагоди. Ќе ги оголувам некако јагодите, ќе ги сечам. Зашто има држка дрвена? Тоа е буквално дрвена држка. Само што ми се уништи јагодите. А сега баш иде нели време на јагоди, нели или рано е? Ова е вистинска жаба. Ова е вистинска жаба, се вика, мислам дека glass frog, ако напишете така. Ова е вистинска жаба што изгледа вака прозирно и внатре буквално ги гледаме органите. Ова ми е толку језиво, ова ми е толку језиво. Како изгледа кога ќе избричиш тигар? Личи на зебра. Сакам да видам целосно избричен тигар. Може ли да видам? Full shaved тигер. Не можам да најдам. Само гледам вакво кај што има делче. Истава слика ја наоѓам. Најверојатно никој не смее да избричи тигар. Никој нема ни време да избричи тигар. Како тој тигар ќе ти стои мирно. Вака изгледа внатрешноста на космонаутско дело. Што све има таму, бре? Кој знае колку тежи? А како не паѓаат космонаутите цело време вака на грб? Како го носат, како не паѓаат? Ова пишува луѓе дека е опашка на слон. Опашка на слон од блиску, јас не знам како е ова опашка на слон, ама ова треба да е опашка на слон. Каде ги има овие гајтени и кабли у опашка на слон? Зар ова вистинска опашка на слон? Не знам како е ова опашка на слон. Ова е внатрешноста на кулата во Пиза. Она кривата, ништо нема внатре. А можеш да се качиш? Не можеш да се качиш, ќе паднеш. Скала ли е тоа лево? Можеш да се качиш горе на кулата во Пиза? Себе ја прашал Мира сега, ама видеото ќе трае 2 сати. Ова доколку мислите дека е некоја просторија, некоја си хала, некоја сала, некој си ходник со многу врати, а не, ова е внатрешноста на гитарата. Ова е една од, ако не и најголемите статуи во светот, мислам дека, не знам зошто оваа статуа не е толку популарна колку другите статуи. Мислам дека го тирам сега на другава слика, ги има свака споредено, а кај Исусот во Бразил? Дали може би тој најголемиот? Не знам. 182 метри. Замисли падне.
Не може да падне. Зашто на тоа прво помислувам? Ова никогаш го немам приметено. Никогаш го немам приметено кога ќе уклучиш флешлајт на телефонот, освен што ќе осветли целата икона, ќе се тргне и тоа на икончето кога да си го упалил стварно. Она копчето ќе отиде нагоре. Никогаш го немам приметено тоа. Никогаш. Семафорите се многу поголеми од тоа што мислиме. Сите семафори ли се толку големи или тоа некој си ненормален семафор во Америка? Сите семафори ли се волкави, нема шанс. Семафор личи дека е ова толкава да е едно светло, околу толкова да е 3. Не може да колку мене семафорот. Не, ова е некој... Волкави ли се сите семафори? Двајца луѓе може да бидат родени во скроз истото време, но поради временските разлики да имаат различни роден ден. Различни роден. Ако јас сум роден 16 септември навечер во 10 сат и друг човек исто на 16 септември во 10 сат, ама ке него не е 10 сат, кога на мене ми е 10 сат, може да биде роден 17. За мене 17, не. И за мене 16, и за него 16, ама кога тоа се случило, него му било... Нема врска. Вака изгледа Орел без пердови. Зашто гледаме Орел без пердови? Зашто толку гадно? Зашто го гледаме без пердови? Каде има без пердови? Дали ова е некаква си статуа, нешто препарирано или е вистинско? Нема шанси да е вистинско. Личи вистинско. Не сакам да видам вакво никогаш пак. Вака изгледа рингла без рингла. Вака изгледа. Вака изгледа. Да му е страв на човек после ова рингла да запали. Видите колку оган има на тоа. И тоа само металото ствари го прави така и тоа е вистински оган. Некако јас во мојата глава го немам ставено да тоа дека е вистински оган што некаде постои на ринглата. Туку дека само некако ја загрева. Код самото плина некако да му дава. Не дека постои вистински срце без крв. И уште ова да видам. Како е ова направено, како е ова земено, како... Бела без ништо, језиво беги. Вака изгледав на трешноста на билјард. Ете кај поминуваат опчињата кога паѓаат, да паѓаат на исто место или паѓаат опчињата? Не паѓаат, туку сите си има таква види. Што е ова? На трешноста на устата на Желка. Желките ги сакав некогаш. Желките ги сметав за сладки суштества. Замислите апне ова. Забили се тие, што ли се? Ми е страв да дзирнам од публичко. Што е тоа? Што се тие? Дали се меки или се сите нема шанси да се сите заби. Ми изгледа како да се помеки. Следно. Вака би изгледал тоалет во мол ако без зидовите. Замисли вака се седиш на сите. Замисли вака седиш на сите. Поради настани од скоро, Орео нема да бидат дозволени во библиотеката. Што толку може да се случи во библиотека со Орео за да бидат толку забранети јавно никој да не носи Орео? Што се случило во таа библиотека со Орео? Што може да направи човек за толку Орео? Зошто Орео толку баш да е забрането? Зошто баш Орео да е забрането? Што толку може да направи со Орео за баш Орео? Што гледам? Мислев дека има некако две дланки, тоа така не ми се гледа, има ли ракав, има ли онаков ракав, оној на десната рака ставено? Да. Мислев дека има две раце овој. Човек е замотан со кришки леп, зошто? Да, ова е слика што никогаш никој од нас нема видено, но зошто и сега да видам? Што му е на овој? Снемува боја окото. Слика како полека снемува боја на око. Може ли на некој да му снеме боја на око? Како ќе имаш бело око? Зошто? Може ли некој целосно да себе ја прашал Мира сега? Морам уште ова извинет. Миро, може ли човек целосно да му снема боја окото, кога да му стане бело окото? Или дел од окото да му стане бело? Од што тоа се случува и зошто? Може ли моето око да стане бело? Белење беоњаче се повремено користи во естетски сврхи. Миро. Али то не е Зошто? белење беоњаче. Миро, зошто збориш српски? Извини, променио сам јазик jer mi se Ма, učinilo не можеш така да менуваш јазик со мене секогаш, значи. И сега пак ја расипов, таман ја попалив дека ми... Брод на улица. Зашто има брод на улица? Дали е можно некаде како ќе транспортира брод кога му прадне го трансмобилки на вода? Зашто е на улица? Што може воопшто на улица да го носи? Зашто е на улица? Ова не е фотошоп, луѓе, ова е вистински брод на улица. Корен на дрво. Каде ме носи ова портал ли е некој? Ако ставам раката ќе ме однесе или некаде? Леле, око, тоа е око. Ова е сварено јајце од него око искача. Зошто искача од него око? Што е ова? Змеј ли ќе се роди? Регистрација со број 1. Ова за мене да не се заборам регистрацијата секој пат. Две кучиња со една опашка. Предпоставам дека опашката на малото е под големото. Не знам како замислував дека растат ананаси и на што замислував дека растат. Повеќе најверојатно предпоставам дека би ги замислил некаква си палма. Вистинско ние палмите огромни, некако на нив да расте. Слично некако на кокос, не знам, ама вака расте ананас. 11-ка. Зошто постои 11-ка ваква?
Не е тоа кец? Джандар е 12, дама е 13, поп е 14. 11 е кец. Зашто постои 11 обисница? Зашто постои 11? Во кој карти има 11? Виножито што се излива, нема шанси да е ова виножито. Нема шанси вака да. Нема шанси. Едино ако сликнато низ некој наочари што се такви ко виножи, нема шанси. Тоа беше интересно. Сакам уште да гледам. Сакате ли вие да гледате уште? Ако сакате уште вакви видеа, ставете лайк на ова видео, субскрајбнете на каналот, фала ви на гледање и ние се гледаме следното видео. Чао!